Верувале или не, најлесниот електричен суперавтомобил го имаат направено индијците. Со назив Еконг, тој е дело на непознатата компанија Вазирани од Мумбаи, чии експерти специјално за него имаат конструирано посебен тип батерии со воздушно ладење. Нивниот технички опис граничи со логиката, но затоа тежината од 738 килограми што ја имаат постигнато цврсто е во рамките на здравиот разум. За неа заслуга има и каросеријата од јагленородни влакна со одлична аеродинамика, заради што овој спортски едносец со своите 722 коњски сили е способен да забрза до 100 километри на час за 2,54 секунди. Индијците уште велат дека максималната брзина што ја измериле на единствениот засега направен прототип изнесува 309 километри на час, но и дека е развиван со амбиции за сериско производство. Со оглед на тоа дека пред 3 години го представија доста атрактивниот спортски автомобил со назив Шул, од кој не испадна ништо, некако ни е тешко да поверуваме во тоа.